Ja sam Filip Stojanovski, dolazim od Skopija. Sakam da se zablagodaram na stručnja štab na upravata na klubu za ukažena šansa. Sakam да ги оправдам очекувањата што ги очекува клубот од мене. Ова е нов предизвик за мене, нов клуб, нова средина. Се надевам дека ќе помогнам во реализацијата на клубот што ги има зацртаните планови за до крајот на сезоната. Тоа. Исто рече о фудбалеру кој е на кој позиција игра? Јас играм десен бек, може крило, али природна позиција десен бек.